Добър ден на сите. Благодарност за вашата присутност. Јас сум Горан Тасковски од Битола, поранешен амбасадор на Република Македонија во Република Турција. Нам ни треба Македонија, на Македонија сме им потреби ние. Ова е мотото под кој иницијативата за Македонија, односно Македонски независни листи, односно македонскиот народ, ќе ја води својата борба во престојниот период и потоа. Што е тоа што не обедини нас и голем дел од нашата диаспора да застанеме со заеднички сили и да започнеме еден тежок процес? Со еден збор, тоа е идејата. Идејата за ресетирање на Република Македонија, враќање на незиниот суверенитет, интегритет и дигнитет во рамки на своето постоење, а воедно враќање на угледот кај соседите и светот кој некои со години го рушеше. Како новина на македонската политичка сцена, свесни сме на сите потешкоти кои не чекуваат. Сега и во иднина, но исто така свесни сме дека борбата за идејата не била лесна. Идејата е таа кој ги обедини поддржувачите и симпатизерите на македонските независни листи. Идејата и љубов, и љубовта кон татковината ги натера сите чесни родолјуби да застанат на страната на својата земја и своите сограѓани од сите етнички групи. Прва и основна задача на сите нас е Република Македонија како стабилна и перспективна целина во сите нејзини обштествени сегменти. Пред се македонските национални интереси, социјала, економија, образование, здравство, преку реални проекти и решенија. Обединети под исто знаме и мисија, со заеднички сили, би сакал да ги истакнам со борците во заедничката битка за Македонија. Движењето бойкотирам. Мир, Беломорска партија и Игејските здруженија, Фаланга за вечна Македонија, координативното тело на македонците во Европа, македонското иселеништо преку координативното тело на македонците во светот, црковните општини во диаспората, преку 120 други независни граѓански здруженија, стотици компании и земјоделски стопанства и илјадници поединци. Значи, тоа е се ние што нудиме заедничко за конечно во ова држава завладеј тоа што сакаме сите ние. Напредок, просперитет, вистина и конечно македонскиот народ и сите кои живеат во Република Македонија да почнат да живеат, а не да бидат алатки за подкусурување меѓу политичките партии и странски структури. Воглавно, концептот наше е тој, нашата идеја е таа и ние сакаме на македонскиот народ да му понудиме Македонија да си ја земат во собствените раце и иднината да си ја земат исто така во собствените раце и ова држава конечно да тргне напред. Благодарам. Концептот на акциониот план, би рекол, не е програма, пошто програма нешто е што ни обеќава последниве 30 години и се базираше на едната форма на глаголот лажам, односно ќе, ние ќе ова, ние ќе она и така натаму. Од тоа ќе ништо не добивме. Обединителна точка со иселеништвото исто ни беше кај што стотици милиони долари се испратени за македонската кауза од странство, се паркоцкани и украдени тука и тоа е нешто што мора да престане. Завршивме со вештачката творевина, наречена Северна Македонија. Нешто што е нелегално и нелегитимно и може брзо да се поништи. Концептот ЕРА ТРЕД, односно акционниот план ЕРА ТРЕД, нешто што веќе функционира, ќе функционира се повеќе и побрзо, се базира на, да почнам од името, се базира на ЕРА ПРВА, ерата на старите кралства, на слободните луѓе, која што заврши со доминацијата на Рим, да речеме. Тоа беше ера втора, експанзијата на империализмот, на војната, на стравот, на теророт, нешто што треба да заврши, кај што
кое што сите не гази, како луѓе, како индивидуи и како, и како човештво. Време за нова ера, трета ера, ера трета. Ера на суверенизам, ера на иновација, ера на изобилие, ера кај што сите нема да се плашиме да кажиме кој сме, што сме, да можеме да патуваме каде сакаме и да се дружиме со сите други народи од светот на еднаква основа. По старомакедонскиот модел на владење на светот, односно еднакви народи, еднакви држави, еднакви религии, без доминација, без покорување и без војна. Ова, да речем, акционен план. Едниот момент што ги промовира македонските национални интереси и дел од економските интереси и концепти се базира на амалгам на 47 други програми што преку годините беа заборавени или потиснати од политичките структури затоа што биле промакедонски, пропатриотски или доста прогресивни, кај што сите нивни алатки за доминација, крадење и така натаму би биле елиминирани. Баш као тоа, нашата програма е, јас сум иноватор, и нашата програма е проширена за некои 70% во делот на конкретни решенија, со конкретни бизнес планови, како треба ова се заврши како работа. Ние не одиме на тоа дека ние ќе ако добиеме, тоа врска нема ни така и такова се случва. Ако се добие можност од македонскиот народ да се ја врати државава, само ова што се наши иновации ќе бидат спроведени конкретно на државно ниво, со државната помош дополнително, а ние и така го работиме тоа. Сега имаме и наши фондови од преку пола милиарда што ние сами ги спроведваме према стопанството оваа година, а камоли ако се вклучиме во целосно реструктурирање на системот. Се работи за социоекономски системи кои што за граѓанинот ја креваат вредноста на денарот, во некои случаи кај загрозените семејства и до 2 денари, односно денарот вреди 2, односно минималните плати се дуплираат, минималните пензии се дуплираат, без да го теретат пензискиот и така кревкиот пензиски систем, искраден пензиски систем. Напротив, овие методи што ние ги предлагаме се growth hacking методи, кои што се автохтони македонски, и покрај тоа што ја дигаат вредноста на денарот, тие и поддржуваат економскиот раст и развој на сите компании, стопанства и земјоделства во на база на цела држава. Ја како иноватор имам мои иновации, но сега правиме и целосна платформа за поддршка на стотици други иновации кои што беа до сега потиснати последниве 50 години наназад, кои што им биле одземани на луѓе патенти, биле оценувани и така натаму, нешто што ќе им го врати нивното достоинство на нивната фамилија да сватат дека тој човек стварно направил нешто некогаш и дека не е за џабе тоа што го правил. Имаме наши соларни панели кои што се 5 до 10 во одреден случај 5 до 10 пати по ефикасни од кои да било втори на пазарот, вклучително германските, кинеските и другите македонски производи, македонска иновација. Имаме печки на мешани горива кои што се најмалце за 15% по ефикасни од која и да било друга втора печка на пазарот. Македонски дизайн, македонска електроника. Печките не испуштаат ПМ частички, печките во одреден случај не испуштаат ни гасови, штетни гасови, така да загадувањето би се смалило на минимум, односно не би постоело. Преку соларните системи можеме да изградиме соларни ладилници во цела држава, нешто што на земјоделството многу му треба во овој момент. Соларни ладилници кои што не само што ќе се ладат од сонцето, туку и околу нив ќе генерираат вишок на енергија за да се затоплуваат цели стопанства или оранжери или што и да било да се искористи тој вишок на енергија. Имаме наша течност нанобиополимер кој ги спречува сите извори на загадување, значи доколку се испрска во рек Битола, нема цела Пелагонија да биде затруена од радиоактивната и токсична пепел која што секој ден ја дишиме таму, имаме вишок на кадмиум, марсен и све останато. Доколку се испрскуваат на градежните парцели, нема да имате проблем со прашина од градежни парцели. Доколку се испрскаат во пустините, може ми по прв пат од Турско да го пошумиме Велес или да и пошумиме самите пустини со македонски иновации.
Ова се само неколку од работите што ги имаме, такви имаме многу, значи десетици, во догледно време ќе бидат и стотици. Со задоволство го презентирав ова што имав да го кажам и ги повикувам сите иноватори, сите стопанства, сите бизниси да се приклучат или ако ништо повеќе да контактираат со нас, зашто имаме навистина понуди за директен откуп на сите, на целото земјоделско производство во догледно време од цела држава. Сме помагале на сите, целта нашата горан спомна социјала. Значи целта не е социјалата да остане социјала. Целта на нашите програми за социјала се да немаме повеќе социјала. Значи луѓето да им се врате кичмата, односно да им се врате економскиот суверенитет на овој народ, зашто нашиот економски суверенитет ни е одземен последниве 20-30 години. Зашто многу е лесно да владееш со народ кој што можеш да купиш со вреќа брашно, многу е тешко да владееш неправично со луѓе кои што сте слободни, имаат се што им треба, имаат високи плати. Така се задржува, така се гради нација и така се задржуваат младите да останат тука преку нудење на иднина. Не е секојаш до парите и до честа и до тоа што не газат секој ден како да не смееме да кажеме дека сме македонци. Ние одиме со независни листи кои треба да собират по 1000 подписи по изборна единица. Значи рокот за собирање на подписи почнува денес. Значи во сите подрешни единици каде што ќе одлучи ДИК ќе може да се депонира подпис за македонските независни листи. Тоа најверојатно ќе се случи од утре, од други ден со започнување со собирање подписи за нашите листи. Но во право се, значи концептот е тој, значи законот за избори тоа го бара, бидејќи ние немаме политичка партија зад нас или некоја организација политичка, ние сме народот, нашите листи се создадени од народот, народот даваше предлози за тие листи, кој каде да биде и зошто да биде. Значи секој град си дефинираше кој сака да биде од тој град. Значи нема јас што да кажувам за Охрид, јас сум Битол. Значи во последните 6 месеци ние сме на терен, ако не нема по медиуми, то намерно не нема по медиуми, бидејќи знаеме што ќе се случи ако се појавевме пред време. И знаеме какво е расположението на народот. Значи бевме по сите градови, сите села, горе-долу. И знаеме, мислам, какво е нивното размислување, иако има многу голем страф.